2006-та наамо, мислам дека цело време се наметна една психологија на вонредна состојба. Меѓутоа, таа психологија ја диктира власта. Во една земја, власта е најодговорниот субјект. Да, сите се тие како политичка класа одговорни, и као новинари, и као аналитичари придонесуваат кон камчињата сликата да ја направат, меѓутоа власта пред се ја носи одговорност. Значи, ние имаме сега власт, која што има двотретинско мнозинство, а не може да изменаджира банални проблеми. Каде е тука по мене проблемот? Не е до опозицијата, изда таа и не е толку минорна што предизвикува предвремени избори. Тоа е прво. Научената е... Чекайте, второ и клучно е проблемот што нашата власт актуелна мисли дека демократијата почнува, завршува, се исцрпува со денот на гласањето. Она мисли, вие денеска гласавте и ќе молчите 4 години. Тука е по мене главниот проблем. Преска спомнав на нешто што е клучно. Ние што правиме денеска? Гледаме 8 сата вести. Мореме да ги видиме, оти секој на различен начин, секоја телевизија нас не ги приопштува работите од една најобична пресконференција. Од три прачања, четири што ќе загатнат, па еден одбрал едно, второ, трето, и вие морате се да гледате за да стекнете некаква слика. Што се менува, на кој начин тоа ефикасно се заменува и се штеди време на нас како граѓаните? Низ дебата, низ дуел. Па знаете ли кога е последниот дуел во Македонија одржан, ако тоа може се нарече дуел? Меѓу Црвенковски и... Не, и Кедев. 2004 година. Реков ако тоа може се нарече дуел. Последниот дуел практично е 98 година. Така меѓу Црвенковски и Георгиевски. Ние имаме владеачка гарнитура, имаме премиер, кој што апсолутно па не ни чувствува потреба да разговара со она што се нарекува опозиција. Од старте се дисквалификувано што мисли поинако. Што е некаква веројатно некаков одговорно на предходното една крајност, друга крајност раѓа. СДСМ која беше на власт повикаше за едно референдумско прашање, некои прашања не заслужуваат одговор. Значи, проблемот е кај нас, што политичките елити мислат дека ако имаат 61, можат утре, благодарејќи на тоа мнозинство, да стават на парламент на гласање и да заклучат дека ние петорица сме женски. Ја не мислам дека е доволно, имаме 61, имаме мнозинство, заврши приказната. Демократијата не е тоа. А вие гледате денеска што се случува. Не постои цивилно општество во Македонија. Општеството е партизирано до крајна можна мера. Вие не можете да направите било што, било какво право да побарате, а веднаш да не добиете дисквалификација дека сте на овој партиски експонент или на оној продолжена ракета. Така тоа не може да функционира во една демократија. Ние сме премногу малку. Ако вие имате ситуација во која што една власт гледа автоматски со недоверба кон едни затоа што етнички припаѓаат нови или онија, на другите затоа што религиски биле торбеши и не знам какви, знаете, тоа се страотни навреди. Други биле комуњари, трети биле соросоиди, четврти. Видете, ние можеме приватно и во дебатата си кажуваме што сакаме, дури во една дебата и поостар јазик се толерира. Тоа е прифатливо во една демократија. Меѓутоа, кога власта такво темпо ќе наметне, ви имате огромен проблем. Вас утре не знаете практично што може да ве снајде со таква власт. Ако она на секое барање спротивно на она што зацртала, тој синдром на безгрешност го глорифицира на ниво на икона. Преродбата, книгата на преродбата е икона. Тоа е Божје слово. И ако вие кажете нешто поинаку, тоа веднаш се доживува како личен атак, како некој силив внатрешниот во спрега со надворешниот непријател. Знаете, тоа е една нездрава атмосфера. Овде човек се чувствува, ја понекој се чувствувам како касарна да сум. Кој ќе пуштиш МТВ, имаш дневна заповед. Па ти кажува, трчај два круга околу зграда, диши слободно. Срцето отвори го. Пет склека направи. Жената вчера легна ли со незе? Да. А трето дете направи, немој да не си заборел. Абортирање никако. Еве сега ќе стигнат субвенции. Знаете ли на што ни личи нас јавниот сервис? Чашве, тоа да го коментираме? Тоа е срамота. Тоа е срамота што се случува кај нас. Имате атмосфера на озаконета корупција. Председателот на антикорупцијската комисија кажа озаконета корупција е начинот на кој што се делат средствата за гјоамити, пропагандните кампањи за афирмирање некакви политики. На какви политики? Да го отвориме срцето? Знаете, тоа се толку бесмислени теми што навредуваат интелигенција. Ова едноставно мора да запре. И мора да се каже луѓе, демократија веројатно од АБЦ да почнеме да учиме дека легитимитетот секоја власт го докажува секојдневно. Тоа што таа ќе направи некојаш погрешен потек, што ќе направи лош закон, што ќе биде вратен. Ме тоа само покажува дека тие се луѓе. Секоја критика не значи дека таа влада треба да падне. Треба да го браните секојдневно вашиот концепт. И ние сега гледаме едните петли пеат на едната телевизија, па ги гледаме нив. Па пеат петлите на другата телевизија, па после. Знаете ли колку е напорно ова? Кој е ужасно напорно овде да се живее?